Сѐ поголем е интересот за угостителско-туристичкото образование. За разлика од минатото, денес младите ја избираат оваа дефицитарна струка на пазарот на трудот. Главната причина се дуалните паралелки, кои се основа за подготовка на стручниот кадар кој е доста баран во земјава. Тука образуваме стручни кадри кои треба да знаат како се пречекува еден гостин, како се претставува една земја, една култура. Со своето знаење, стручност и креативност, тие треба да бидат двигатели на туристичкиот развој на Охрид. Најпривлечна туристичка дестинација во земјата, градот во кој живее од и за туризмот. Училиштето е реновирано, но најважно од сѐ е што има кабинети и современа опрема за пракса, што е клучно за дуалното образование кое денес на младите им овозможува директно и брзо вработување. Бројни реализирани проекти, награди, признанија се дел од успесите на овој центар, кои се плод на посветена работа и љубов кон професијата, како на наставниците, така и на учениците. Овде сакам да нагласам минатонеделно учество на ГАТУС натпревар во Бар Црна Гора, каде нашите ученици заедно со нивните ментори освоија една златна и две сребрени медаљи. Сите ние сме дел од ова училиште и верувам дека уште многу генерации ќе придонесат во неговото траење и издигнување. Ученичкиот дом пак овозможува еднаков пристап до образованието за сите, без оглед од каде доаѓаат учениците. Нина Ритоновска, Сител телевизија.